Во денешното видео ќе правам посен колач со малини од само неколку состојки. Најпрво во сад ставам 6 чаши брашно. Додавам и 4 чаши шеќер. Еден прашок за пециво и еден ванилен шеќер. Ги соединувам сувите состојки, па додавам 4 чаши кисела вода. Ви препорачувам да го правите ова во подлабок сад, за да не ги префрлате состојките во друг сад, како мене. На крај додавам 2 чаши масло и убаво ги соединувам заедно сите состојки. Ја ставам смесата во веќе подготвен сад. Па одозгора редам малини, колку што ми одговара, и го протресувам калапот за да дојдат на свое место. Откако ќе ги наредам малините, ставам да се пече. На крај, на оладен колач ставам шеќер во прав и послужувам.